Ако имаш потреба, до тогаш е, нека ја си има, сврши работа. Навивачката група Мајмуни и Маркови внуци прославува 25 години од постоењето. Вечерва овдека со нас се, значи, Марковите внуци, Мајмуните и моментално, да речем, најмладата генерација која моментално оди на стадион и навива за прилепските екипи, за прилепскиот спорт. Во овој момент сакам да му се заблагодарам на градоначалникот и на од други останати луѓе кои стварно ни помогнаа за роденденов и финансиски и како луѓе ни дадоа поддршка да достоинствено го прославиме овој роден ден. Значи, 25 години од постоењето не се малце години. 25 години во градов постоиме и верувајте, во иднина, бидејќи моментално навивачката група малце е не на ниско, али така на малку на пониско ниво е, и верувајте дека мислам дека во иднина, како полека се крева спортот, и дека во иднина повторно ќе станеме на местото број еден и повторно ќе го оправдаме Прилеп и Прилепчани и спортот во Прилеп. Дојдов тука да му го честитам овој голем јубилеј, 25 години постоење на Маркови внуци и Мајмуни, навијачка група кој што го збогати урбаното живеење и култура во градот. Мислам дека секогаш беа со сите прилепски екипи кои што се натпреваруваа во различни спортови, ги бодреа, ги храбреа и секогаш беа со репрезентацијата на Македонија на највисоко ниво да ја бодрат во нејзините успеси и победи. Јас му посакувам уште многу, многу години да слават и јубилеј и понатаму да продолжат да ги бодрат екипите од Прилеп и репрезентацијата на Македонија. И слободно можам да кажам дека имаме најдобрата навијачка група во Македонија. Во таја чест, вечерва на Марковите кули, кои се символ на херојството на градот Прилеп и емблеми на градот Прилеп, ќе бидат запалени неколку стотини бакли и огномет, со што ќе се одбележи овој голем јубилеј, кој спектакл ќе го проследат очите на сите прилепчани, меѓутоа секако и ќе пробуди интерес кај медиумите да овој спектакл биде прикажан и на медиумите во Македонија и надвор од Македонија. Горе што се случува. Колку запира. Глеј горе што се случува, ше.